Марко, веќе најави дека и ексклузивна вутринска на Тилма ќе зборуваме накратко, но и ќе го најавиме најновиот спот и песна на Владимир Четкар, нашиот познат Четкар, кој што сме го имали и во утринската во минатата сезона. Сме зборувале за новитетите и за работата која што тој професионално ја работи, но и животот кој што го живе со полна динамика, но и со така полно срце или полн дух, како видиме. Владимир го имаме онлайн, моментално е во Охрид и може да се поврземе на ваков начин. Добро утро, добар ден за тебе, Четкар. Добро утро, Ивана, добро ден, Айдов. Поздрав до целиот тим на Тилма, на утринска програма и до сите ваши гледачи. Мило, ние што имаме можност еве во денешното издание петочно да го промовираме твојот најнов спот за кој што ќе зборуваме во продолжение. Она кое што е интересно е дека е снимен на повеќе локации во Охрид и дека всушност е твое комплетно авторско дело. Па така ќе те оставам тебе да ете ни кажеш повеќе детали за локациите и за изборот на истите и за начинот на снимањето, како и за целокупната таа инспирација да се биде комплетен автор на едно вакво дело, а New Day, да кажем, или нов ден. И јас не го слушам Владимир, не знам дали имаме... Да, имаме малку технички проблеми, поточно проблеми со интернетот, кое што е обично непредвидливо. А ако сме во можност да го чуеме, ќе го чуеме. Ако не имаме, па и прилика да го видиме спотот, па повторно се вратиме на Владимир. Ете, малку на почеток го видовме видео спотот New Day или нов ден и да продолжиме онаму каде што застанавме. Сега, мислам, нека одлично ќе се чуеме. Четкар, повели, продолжи. Дали ме слушате сега? Одлично се слушаме, да. Се надевам така ќе биде и до крај. Супер, супер. Многу ми е мило. Значи, ве поздрави прво вас. Многу ми е мило што сме денеска заедно во утринска програма на Тилма, целиот тим и вашите слушатели. New Day е, како што спомнавте, авторско дело мое. Работам како... тоа ми е начин на работа. Значи, сакам да раскажам дело од мојот живот. И секогаш ги пишувам и композициите, и аранжманите, и текстовите, и целата продукција ја контролирам, бидејќи сепак тоа е на некој начин моје чувство кое сакам да го искажам. И New Day е нешто што се снимаше на повеќе локации, аудиото на New Day. Значи во Чикаго почна снимањето во Electrical Audio, тоа е многу познат студио на Стив Албимни, кој е продуцент на Нирвана, на Led Zeppelin. Имаше многу убава енергија во студиото и потоа продолжи во Милвоки, во Нью Йорк имаше едитинг, а мастерот беше во Лондон, значи на многу места се снимаше песнава. Меѓутоа видео запишата во Македонија, темата е дека сите ние некој пат во животот сме заглавиле на некој поглави од нашиот живот. И треба да знаеме кога треба да свртиме нова страница, кога треба да осетиме дека без разлика колку години имаме, дали сме многу мали, така тука има и мали деца, едно и возрастни луѓе, како што ќе видите татко ми кај ше играт со своите денс покрети. И значи постои шанса секој да има нов почеток, без разлика кој дел од животот го живее. Така, тоа не обединува и тоа е нешто на вистина секој го има од нас доживеано во еден момент. И затоа пробегува таа надеж, таа ведрост, тие сокаци низ Охрид, Калдарма, која постои памти век, а на некој начин има соочена со модерна музика и убава фузија и цело време има така и на убава насмевка. Одлично. Ако добро те разбрав, Владимир, татко ти исто го има во спотот, дали е тоа господинот со белиот чешир? Да, тоа е татко, Любчо Василевски Четкар,
А другиот со капата е Стриком и таа неговиот брат. И тука е исто мојот брат, многу дел пријатели, фамилија, така да тоа не е глумење, тоа си е на искрена дружба и затоа изгледа толку органски, бидејќи така се собравме, сакав да си остане нешто за, за и во иднина, некој пат други генерации да го гледат нашите и така. Така е, да... наистина интересно кога се работи со најблиските или во кругот на најблиските, се создава една посебна енергија која што и преку видеоспотот можеме да ја почувствуваме и да ја почувствуваат, разбира, и нашите гледачи и оние кои што ја пратат твојата музика. А добро спомена кога станува збор за инспирацијата за темата па и за подготовката на самиот видеозапис дека апсолутно е точно секој од нас се наоѓа во некоја фаза од животот или во некој период од животот каде што можеби чувствува одредена стагнација, па му треба малку некаква поддршка или некаква енергија за да продолжи понатаму. Ако зборуваме за тебе, имаш ли таков период во твојот живот кој што би го издвоил како период каде што можеби се наоѓал и на раскрсница, не знаејќи каде понатаму и како? Така, имав како не, тој секој имаме мојата повеќе периоди некогаш имаме. Меѓутоа, мојот главен период беше кога завршив студи во Бостон и како таа дипломиран музичар, композитор, аранжер, гитарист, требаше да решам дали ќе се селам во Нью Йорк, дали ќе се враќам во Македонија, дали ќе одам во Европа, значи таа е една раскрсница во животот за која треба да имаш на вистина храброст да решиш и да нормално се да се радеваш како испаре најдобро. Во секој случај се испарна све најдобро, фала му на Господ, си уфатив еден убав ритам и целата таја саборови фреска да го поздравам и режисерот Бојан Симјановски кој го правеше видеото, кој го направи многу органски и баш му реков да ги долови тие моменти на надеж. И се враќам, значи, на крај животов не знаеш како ќе се. Ево, имаше ковид, поремети се, луѓето ги оддалечи, сега се трудиме да се вратиме, колку и да мислиме дека исто не е исто, сите осеќаме дека не е баш како што беше и мораме да си дадеме нов ден, дека ќе се нова надеж дека ќе навистина се врати се како што беше напоарно, да последна умира надежта и ќе се согласиме дека додека сме живи ќе се надеваме на поубави работи, бидејќи само така можеме напред да одиме. Одлична порака, се согласувам еве и порака до нашите гледачи со кои што го започнуваме ние секој нов ден, а еве и со твојот нов сингл и видеоспот веројатно ќе имаме можности да го пуштиме многу пати во нашата утринска програма. Пред да те поздравам, ти си во твојот роден Охрид, веројатно уживаш, Охрид е прекрасен и во септември, веројатно се уште има туристи, но кои се твоите планови за следниот период? Да, има многу динамичен период. Јас искрено септември и октомври толку го сакам Охрид, толку е се враќа назад како на самите почетоци од детството. Боите се пожолти на есен, по романтични, цвекињата, значи се раѓа на носталгија која епстемно инспирира на сите делува смирувачки и водата се уште е убава за капење. Јас се спремам полека за поголем предизвик во октомври, ке патувам во Јужна Кореја, имам турнеја на некои најголемите фестивали таму, носам комплетно македонска екипа од Скопје, летаме за Сеул. Имам значи концерти во Сеул на 6 октомври, потоа 7 октомври на најголемиот фестивал во земјите на далечниот, на земјите кај што изгрева сонцето, Јара Сунчес фестивал, каде ќе се представиме на главната сцена пред 15.000 корејци. И потоа свириме на 8 октомври во Гуангуанг, тоа е исто економски центар во Кореја, во нивниот културен арт центар. И јас патувам потоа за Токио, каде имам промотивни активности за со куќето која таму ми ги издава албумите P-Vine Records, токму ова што го промовираме со вас, A New Day, и кој е дел од новиот албум кој ќе излезе зимава и кој ќе го издава Јапонската куќа. Така, потоа се враќам во Скопје, имам концерт на 26 октомври, интимна средба со Скопјани во Public Room и потоа патувам за Америка кај што ќе направам мала турнеја и ќе го довршам албумот. Така ќе имам динамичен период. Значи те чека многу работа, но и задоволство со истата. Кога ќе дојдеш во Скопје, верувам дека ќе се видиме во студио, каде што
ќе ја најавиме таа твоја средба со публиката или концертот кој што ќе го имаш тука. Ќе позборуваме малку за се што нели го најави ти. И ти посакувам успех во понатамошната кариера и во турнијата која што ја најави и се гледаме во следна прилика во живо. Ти благодарам што денеска се вклучи утринска на Тилма и што имаме можност на ваков начин да го промовираме видеоспотот за новата песна New Day. Благодарам Ивана, голем поздрав, многу здравје, само тоа. Поздрав Шеткара, ние во продолжение го гледаме спотот New Day или Нов ден и со една порака да го започнуваме денот секогаш со убава мисла и онака како што всушност е во видеото, да бидеме позитивни, расположени, повеќе да се смееме, па и да заиграме, зашто да не. Живејте. Was gonna stay.